По повеќемесечни преговори за влез во влада, Африм Гаши, Мендухтачи и Амди Байрам му подадоа рака на премиерот Зоран Заев. Беса најверојатно го добива Министерството за култура, ДПА за странски инвестиции, а Сојузот на ромите нема да има министер. Имаме постигнато договор со Беса на Африм Гаши, односно крилото на Беса, предводено од пратеникот Африм Гаши. Постигнавме политички договор со ДПА и постигнавме политички договор со Сојузот на ромите на Амди Байрам, кој што делуваше независно, но ги даваше подршките на политиките на власт. Моје очекување е утре, задутре, до крајот на неделата, да ги формализирам предлозите до собранието и секако како ќе одлучи и парламентот, така да ги закаже на дневен ред, за да можам да одам и пред собранието да ги образложам и да барам подршка од мнозинство пратеници за овие промени во владениот состав. А следува период, веројатно некаде при крајот на месец мај, каде што со новиот владин состав ќе разговараме за подолните ешалони, мислам на директорски и заменички директорски места. По оваа прва фаза, Заев ќе продолжи да разговара со други политички субјекти. Подсетува дека овој договор треба да биде потврден од раководните тела на сите партии. Централното собрание на ДПА веќе донесе одлука. Ќе му предложи на Заев министер за инвестиции да биде поранешниот пратеник Бардук Даути, а заменик министер за транспортни врски инженерот Мита Симбекири. Председницата Тачи изјави дека лесно ќе биде прифатена вака конкретна и коректна понуда од премиерот. Поаѓајќи од конструктивното однесување на нашата партија за време на политичката криза, конструктивниот пристап кон новата влада за сите реформски прашања, поготово за интеграцијските процеси, за кои имам точни информации дека ќе имаме позитивен напредок, се надевам дека Централното собрание ќе донесе позитивна одлука. Вечерва се очекува одлука и од Централниот одбор на Беса. Од крилото на Гашија демантираат спекулацијата дека поранешниот пратеник и подпредседател Зекирија Ибраими е идниот министер за култура, но потврдуваат дека е постигнат договор за влез во влада. Крилото на Билал Касами веќе соопшти дека се повлекува од преговорите, незадоволно од понуденото заменичко место. Со влегувањето на овие две партии во власта, парламентарното мнозинство ќе се зголеми за 5 пратеници. Заев ќе може да смета на вкупно 67 пратеници. Гласа.